Нов заеднички состанок денеска и утре на Комисијата за историски и образовни прашања меѓу Македонија и Бугарија. 18-тиот состанок се одржува во Скопје, а на дневен ред ќе бидат забелешките дадени од бугарската страна за средовековниот период за нашите учебници по историја за седмо одделение. Откако беа разгледани македонските забелешки за бугарските учебници за шесто одделение. Ко-председавачот од македонска страна во заедничката македонско-бугарска комисија Драги Ѓоргиев изјави дека работата на комисијата се одвива во позитивна атмосфера. Работата на комисијата се одвива во позитивна атмосфера и доколку така продолжи ќе дојде до приближување на ставовите. Прашањето со Гоце Делчев се очекува да се отвори на овој состанок, но доколку остане време. Премиерот на Бугарија пак при денешната посета на Благоевград изјавил дека напредокот на комисијата бил огромен, но не ги знае последните информации за тоа што се согласиле. Конституцијата на Република Северна Македонија. Историската комисија е единствена таа која може да им даде на двете влади извештај за тоа за кои личности од историјата е постигнат договор или кои од историските факти може да се заеднички. Јас очекувам во брзо време да излезе комисијата и да каже, колку што сум информиран, напредокот е огромен, но не ги знам последните информации за тоа за што се согласиле. Се радувам дека од двете страни има дух за заедничка работа и така се постигаат успеси. Предходно Кирил Петков во Софија се сретна и со еврокомесарот за проширување Оливер Вахеј, со кој било разговарано околу тоа Европската унија да биде гаранција дека Македонија сега или за време на првото поглавје ќе ги внесе бугарите во уставот. Инаку оваа година предвидено е да се одржат 5 средби на комисијата. Досега историската комисија има дадено препораки до владите во Скопје и Софија за заедничко чествување на 5 личности: цар Самуил, бракета Кирил и Методи и Свети Климент Охридски и Свети Наум. Инаку, Македонската академија на науките и уметностите на 20-тото изборно собрание, кој председавачот Ѓоргиев го избра за нов член на академијата.